По 30 години туристичката населба Равна река во Пехчево конечно доби струја. Од општината апелираат до сите сопственици на викендици за приклучок на електрична енергија до сопствените објекти преку поднесување на потребната документација да се обртат во корисничкиот енергоцентар на ЕВН во Делчево. Електрификацијата на Равна река веќе е завршена и ги охрабрувам сите заинтересирани граѓани да си повелат, да си поднесат барање до ЕВН за приклучување на своите викендици на самата мрежа. Досега владееше голема заинтересираност за купувањето на плацеви во близина на познатата пехчевска туристичка населба. Според податоците на општина Пехчево, продадени се околу 30 плацеви за изградба на викендици, а очекувањата се таа бројка драстично да биде зголемена, особено откако во овој дел од Пехчево, покрај надобивање на струја, се работи на изградба на канализациона мрежа. Можам да ве информирам дека од граѓаните од општината може се само пет-шест плаца купени, сите други плацеви се купени од граѓани на Република Македонија. Значи, претежно имаме земено плацеви од граѓани од Штип, а највеќе од граѓани од Скопје. Така да верувам дека во иднина со самата струја, сега луѓето уште не беа уверени во тоа, меѓутоа, еве, пред нема неполни недела две се поставени сите бандери и се поставени и секундарната. Со овие активности проектот за развој на туризмот во Пехчево оди во понапредна фаза. Верувам дека тоа ќе допринесе да се во идниот период, во наредните неколку години, таму да се изградат неколку хотели, неколку други приватни викенд куќи кои што ќе понудат на туристите сместувачки потенцијал и верувам дека со тоа ќе го развиеме туризмот. Инаку, проектот за изградба на канализационата мрежа која ќе се гради преку Министерството за транспорт и врски со средства од Европската банка за обнова и развој ќе чини 250.000 евра.